Ѓорги Минов, капитално дело е ова да се напише монографија или историјат за по повод 100 години фудбал во Велес, не е мала работа. Како течеше подготовката на оваа книга? Па право да ви кажам, овај, долги години, овај, материјалите ги собиравме, да не претерам, ама над 16 години, околу 20 години, кој што рече доктор Нацев, овај. А меѓутоа се судривме со еден момент кај што и ние не бевме свесни, пошто немаше ни еден пишан документ, фактографски документ, кај што фотографиите требаше да ги подкрепиме со веродостојна документација. А тука се години и тие работи. А немаше ни во архивов, ни во куќава на фудбалов, овај, ФК Борец, а така да нешто што имав материјал од Фудбалска федерација. И тоа од давнешни години, од 56-та година наваму, тоа ми беше параметар да ги искористам, и ми даде поттик за една монографија која што е многу тежок облик, не е ко обичната книга, меѓутоа им благодарам многу на многу поколенија, сега и покојни, да не ги набројуваме сега, благодарност и до роднините нивни и тие, со земање на изјава и, овај, учества во фудбалов на тие години што играеле, значи од 1919 година па завршно до 2019 година монографијата е правена. Тоа сакам да ве прашам, ваквите дела откриваат некои нови моменти, а според мене новиот момент, барем за нас велешани не толку чудно, но за останатите, дека Велес можеби е градот во кој што фудбал се играло најпрво на овие простори. Точно така. Првата екипа датира од 1919 година, подкрепена точно фактографски од Федерација, од историскиот архиви од Република Македонија, така да, овај, целата хронологија за првите 20 години, значи, ја има опишано во книгата детално како се движеле. Имаме ние многу јаки клубови кои што остварувале големи успеси уште во Првата светска и Втората светска војна. Меѓутоа, пак ќе речам, наидавме на малку потешкотии затоа што многу малку беа печатени документи, али во оваа прилика користам голема благодарност до Народнава библиотека, нашава библиотека градска, која што ни овозможија со материјали и тие, работевме 3 месеци доле у прашњави услови, секакви, за да можеме веродостојни, значи, документи да извадиме, да ги подкрепиме фотографииве во книгата. Вие го направивте вашето за првите 100 години фудбал во Велес, оставате аманет за идните генерации и за следните 100 години. Точно така. Оставаме, тоа ни беше, а читателите вие ќе кажете колку сме успеале во оваа работа, меѓутоа оставаме аманет за помладиве генерации со напомена дека монографијата е отворена за сите заинтересирани поколенија млади што ќе дојдат. Слободно можат со надополнување да го настават нашиот пат. Благодарам многу и многу. Благодарам и вас.